слушаме. Здраво, јас сум Мартина и денес ќе ви одговорам неколку прашања за портрет. Најголем предизвик како музичарка? Има многу предизвици, вајда најголем би бил работата на себе и дисциплината. Мада што мене уживам во тоа, така што не ми е тешко, ама е предизвик да се посветиш целосно. Песна што ми буди најсилна емоција. Мислам дека има повеќе, ама вчера и денес, сабајлево, ја убив од слушање No Time to Die од Билли Ајлиш, дека има нов спот и пак се навратив и сваќам колку е добра песната и многу е епик, таква е, многу добра. Личност од историјата што најмногу ме фасцинирала. Најверојатно сите бубњари, џез бубњари на почетокот, онака Макс Роуч, Бади Рич, тоа е луди работи. Многу добро. Карактерна особина на која сум особено горда. Најверојатно упорноста и сталоженоста. Не знам, една од тие две. Светска неправда што најмногу ме допира. Загадени градови и месна индустрија. Тапанарство, затоа што ме фасцинирало од секогаш. И тоа е. Ме фасцинира. Сакам да свирам, настапувам со Били Ајлиш, што ја спомнав веќе. Многу добро. Мислам дека е тен тешка музика за свирење, затоа што е преедноставна. И Џорџа Смит, најверојатно. Не случајно, тоест случајно се две жени. Не пребирам за такви работи. Во последно време работам на себе и на музика. Растев слушајќи, растев кога бев ептен мала, растев со MTV најверојатно, затоа што тоа имаше на телевизија и со Skynet. Таму имаше музички програми кои што ми текнува. Кога пораснав со рок и тогашниот поп, можеби, Red Hot, и метал слушав едно време. Најмногу се смеам на глупи шали, и на Кевин Харт последно време. Совет што го пренесувам, најверојатно да не се откажуваш што и да правиш.